Тоа беше како проклество што дење гледав звезди. Ти се приближував и моите прсти се полнеа со мрак и говор. Како скитник се плашев да легнам на патот сам и да заспијам. Оти царски мрави можеа да ме сретнат и да ми ја распараат кожата, но ти ме качуваше во воздухот и како птица стоев на врвот од твојата кула, а пред мене мојата душа го гаснеше громот што светкаше во облаците. Одбравме место, широко место за градини звона. Јас влегов како берач во градината полн со свиркања, а ти полна со овошје. Околу нас забележав траги на крадливци. Зората врвеше меѓу прстите, штурците под земја закопуваа бело цвеќе, да не остане зимата без убавина. Тоа беше како проклество што дење гледав звезди. Го расчистував патот да не ти се случи зло. Во воздухот го слушавме плачу на нашиот пород. Уништував секакво друго богатство, за да се види нашето чисто богатство со пожар во срцето. Рацете ги постилав по земјот и доаѓаше ти. О горделиви звона, што го разнишавте небото, намирисано со мајкина душичка. Врати им го тој модар камен на водите, во чија кутија е затворен цутот на тревите плимата на морето. Моето срце зрееше со житата. Сонцето во поплатневните часови оживува болест во собите. Ставив цвет да го цица воздухот. Во ливадите се бореа јунци. Наоколу мирисаше на војна, невидлива војна, потем свадба, и јас и Маја бевме родени како крали кралица, венчани од плимата, упропастени од дождовите. Црвено овоше ми осветлува постелата. Една сенка од шумата застанала на мојот прозорец. Сенката што не се окриваше кога потајно се составнувавме во шумата. Тоа беше месец кога жолтиот суд на дреновите капеше над снегот. Тоа беше месец на нашата љубов. Месечината како црна калуѓерка се шета во високо цвеќе. Земјината тежа ја прашувам. Каде се скри, о Мајо, роса и оган, да порасте лебот, да прекипе млекото над огништето. Залудно. Една драматична сенка од театрите се шета изгубена по патиштата. Ги мирисам војните ружи на Самуила, жетвар на војни. Моето тело ќе исчезне во соновите, но ќе остане моето модро свиркање да ги плаши птиците. Пожарот во огништето го препознавам, дрвото од шумата. Летото влегува со змии, што ги чуваат под јазикот гласот на мртовците. Во високите жита брод, што ќе отплови заедно со потопите. О, дете што плачеш! Твојот татко е младич што се скита по пладнињата и пишува поеми за сонцето. Барам да те заспијат на ридот, меѓу модрите мјанушки, да ја гледа зголемено убавата слика на сонцето и лековитата боја на медот на пчелите што се парат. Се намалува денот, настапува слепило. Јас сега сум љубовник на изгубени слики. Билје, чат без тело иднина. Децата спијат в жито со свиркање на усните и се бунат против птиците што ги надлетуваат во сонот. Јас, момче пред спиење, ги бакнувам расрдените ружи.